Денеска во Прилеп се одржува државно првенство во фудбал за основни училишта во женска категорија. На ова државно првенство учествуваат четирите најдобри екипи од Македонија, кои поминаа низ систем на општински, зонски, регионални натпревари. Така да од четирите региони, од трите региони и домаќинот како четврти се претставници на ова државно првенство. На овие натпревари учениците се натпреваруваат во фудбал и се надевам дека дел од овие ученици во новиот тренд кој го форсира Фудбалската федерација на Македонија ќе најдат заслужено место во селекциите на нашата фудбалска женска репрезентација. Исто така сакам да нагласам дека овие натпревари се организираат во соработка со Министерството за образование и наука на Република Македонија, Агенцијата за млади и спорт на Република Македонија и Федерација за училишен спорт на Република Македонија. Исто така, би сакал во оваа прилика да нагласам Прилеп како град домаќин, поточно Општинскиот сојуз на училишен спорт на Прилеп е многу активен, да не кажам еден од најактивните општински сојузи во нашата држава и многу често учествува на овие државни натпревари, а исто така на натпревари во другите спортови. А поточно во фудбалот женски скоро секоја година се претставници на нашите државни натпревари. Чест и задоволство е да се биде домаќин на едно вакво натпреварување од државен ранг. Значи, тука сме присутни на државното првенство во фудбал за девојки за основните училишта од Република Македонија. Ние како Општински сојуз, односно Сојузот за училишен спорт на општина Прилеп, земаме активно учество во сите овие активности кои што се под покровителство на Федерацијата на училишен спорт на Република Македонија. Докажуваме постојано, еве, неколку години наназад, дека сме лулка на сите спортови, дека има голем број на таленти во Прилеп кои што заслужуваат понатаму да не претставуваат и на оние повисоки нивоа, како државни репрезентации, така и во повисоки клубовите кои што се натпреваруваат во повисок ранг. Значи, ние тука во Прилеп како Сојуз за училишен спорт, оваа година се јавивме како организатори на државното првенство во пинг-понг, кое што се одржа во месец ноември. Денеска сме домаќини на ова државно првенство, а во текот на месец мај сме уште и домаќини на државното првенство во тенис за основните училишта и во машка и во женска категорија. И уште еднаш би сакал да се заблагодарам на поддршката која што ја дава Федерацијата на училишен спорт, на локалната самоуправа, на градоначалникот, на посебно на, еве, сега со овие натпревари кои што се во фудбал, посебно во женска категорија, и на Федерацијата, Фудбалската федерација на Македонија, и сведоци сме дека, еве, баш овој вид на фудбал, женскиот фудбал, зема голем замав во нашава држава. Сето тоа се надеваме дека ќе вроди со плод и дека понатаму ќе гледаме некои од овие девојчиња кои што денеска се натпреваруваат во овој ранг, рековме, во некој повисок репрезентација или во некој клуб од светски размери.